Па медиумската сцена во Македонија е исто како што и на целиот Балкан прилика. Значи сите се соочуваме со она што значи фейк news, сите се соочуваме што она се значи пропаганда, влијание од надвор. И сите се соочуваме со лимитирани ресурси за да може да се работи професионално така како што треба. Така да во зависност во кој медиум припаѓате, дали во комерцијален медиум, дали во државен медиум, имате различни приказни и се е тоа врзано со тоа какви услови имате за работа, колку можности имате и колку притисоци имате. Во различни периоди секако е различно. Вие во оваа фаза, затоа што сте дел од Европската Унија, се разбира дека имате многу поголеми можности. Поголемо искуство може би во однос на традицијата на публиката која што знае да чита и сака да чита. За разлика од Македонија, каде што, да речеме, ние не сме дел од тој сојуз, има некакви други предизвици. Имавме проблем во последните 10 години, каде што имавме режимски систем, каде што комплетно Македонија беше дефинирана како заробена држава, во која што медиумите беа едноставно украдени од страна на режимот и имаше сериозни проблеми за сите оние кои што размислува различно од она што го пропагира државата. Сега е сликата променета, сега е едно ослободување во целата приказна, меѓутоа само по себе тоа да, е процес кој што треба да се издржи. Нема притисоци, меѓутоа има слободна интерпретација на тоа што е слобода во медиуми. Секој мисли дека слободно може да прави на каков било начин и било што, меѓутоа слободата е слободно да се изразиш, а не и слободно да клеветиш, да шириш пропаганда и да ја злоупотребуваш професијата. Воопшто медиумите може да направат многу во демократизација на општеството, особено можат дефинитивно да ги зближат или да ги раздвојат народите. Не само кон Бугарија, кон било кој. Објективното информирање, изборот за тоа како и на кој начин ќе го интерпретираш и која е целта на информацијата што сакаш да ја соопштиш, дефинитивно не става во позиција да дефинираме дали сме за сближување, односно дали сме во насока во вистински смисол да ги информираме граѓаните за да може да почувствуваат во која насока оди или дали ќе шириме пропаганда, ќе манипулираме и ќе одиме во некоја друга насока која што за која што нарачатели се некои трети кои што би имале корист. Па не можат заради тоа што тоа се врзува со медиумска писменост. Медиумска писменост не подразбира писменост само на новинарот кој што го пишува тоа. Подразбира писменост или читачка култура и на тој кој што ја прима информацијата. Така што ако го ставиш тоа во контекст на новото време, на новите алатки, на новиот простор, на она што се социјал медија, на она што е Facebook, Twitter, на она што е онлайн медиуми, тогаш читателот го оставаш во ситуација на збунетост, да не може да разликува што е што, што е точно, а што е пропаганда. И затоа велам писменост треба паралелно да се гради, не само на оние професионалците кои што ги создават информациите, туку писменост и на оние кои што ги примаат информациите. Ако направиме споредба од порано, она што се случуваше во некои минати времења на релација на Балканот, на релација Бугарија-Македонија, мислам дека сега имаме абсолютно различна приказна, многу позитивна, градење на некаква нова иднина. И мислам дека во таа насока треба да се продолжи, тоа нема да биде веднаш. Да, волјата е артикулирана, сакаме да бидеме, ако може така да кажам, современи, да не се оттоваруваме со минато, туку да градиме напред. И мислам дека треба таа насока да ја држиме, затоа што минатото секогаш имало некои контраверзи, кои што можеби не секогаш ја давало вистинската слика и тогаш имало некои други структури кои што форсирале некои други насоки. Ама мислам дека наједноставно е ако ја движиме кон иднината, ако се занимаваме со тоа што можеме да направиме, а тоа што сме направили, како сме направили, да го оставиме за некои подобри времења кога ќе имаме побистра глава за да можеме да сфатиме дека сепак иднината е побитна.